Здраво почитувани нов збор З23. Збор 23. Се работи за германскиот збор ВЕГ. Се пишува дупло В Е Г. ВЕГ. На англиски ВЕЙ. Дупло В А Ипсилон. Се однесува на пат. На еден пат. Е, сега размислите. Македонски пат. Патувај, диалект. Патувеј, патувеј сретно. Патувај, патувеј, веј. Англиски. В, А, Ипсилон. Германски. Вег. Вег, со Г. Ј и Г. Еве интересна информација за вас. Во главниот град на Германија, Берлин, има берлински диалект. И они Г-то, Г го читаат со Ј. Германците викаат Ганц гут, берлинците викаат Јанц јут. Разбравте? Г-то го менуваат во Ј. Ганц гут, многу добро, Јанц јут. Ви гетстио, Јанц јут. Ви гетстио, Ганц гут. Разбирате? Тоа е диалект. Во Германија има многу диалекти. И со тие диалекти што ги има во Германија и во сите јазици, во германските, во германскиот јазик во Германија, во германските јазици има многу диалекти, така и во македонскиот јазик има различни диалекти. И со помош на тие диалекти можеме да дојдеме до правата вистина на зборите, на зборовите. Се извинам. Како вика македонецот во диалект? Пат, патувај, патувак, патувах. Патувак, патувак, таму и там. Патувак, патувах, патуваг. Ваг, вег, пат. К, х, г. Има сличности. К, х, г. Семенува. Еве интересна информација уште. Русите, како еден голем словенски народ, го читаат Х, Г. Например, германскиот писател Херман Хесе, они го читаат Герман Гесе. Значи, све што е Х, русите го читаат во Г. Така да, кој ќе видите дека тие јазици словенските, значи да почнеме од јужнословенските јазици, како ја кажувам македонски, трачански, трачки, како едни од најстарите диалекти, и пред тоа имало други јазици во Мала Азија и во Вавилон, каде што е створен најстариот прасловенски јазик од Јехова Бог. Денешниот најјужнословенски јазик е македонскиот и така наречениот бугарски јазик, а тој е трачански јазик. Значи и поврзан со српскиот јазик. Сетиот Балкан е јужнословенски јазик, јужносрпски, бугарски, македонски, хрватски, како да сакате, нели? Да. Е сега, од сите тие јазички форми и диалекти, кој тиете на север, се створува германскиот јазик, германските јазици и диалекти, и ваму така наречените западнословенски и источнословишти јазици. Ама сето тоа е на почетокот било еден јазик. Размислите сега, овој збор е скратенка. Значи век, уеј е скратенка од патувај, патувеј. Патувак, патувак. Денеска луѓето кога пишуваат пораки, исто ги скратуваат зборовите. Например, реченицата поздрав ја пишуваат само поз, скратено.
и така понатаму. Новинарите кога пишуваат, журналистите исто ги скратуваат зборовите. Така да. И во тоа прастаро време, пред 1000, 2000, 3000, 4000 години, од кога потекнуваат јазиците, од кога Јехова го сменил јазикот во Вавилон, така да се развивале различни форми и диалекти на еден јазик, кој што денеска е, ете така, простран во цел свет. Од тој прајазик постојат денешните словенски и германски јазици. А за другите, нека зборат другите. Значи, век, веј, пат е македонски збор.